Општина Струмица ја заврши првата фаза од проектот Струмица Free Wireless City, кој има за цел изградба на општински интернет инфраструктура и создавање на повеќе слободни интернет зони. Во првата фаза од реализацијата на овој проект се создадени три бесплатни интернет зони. Бесплатна интернет зона Градски плоштад, бесплатна интернет зона Градски парк и бесплатна интернет зона Булевар Маршал Тито. За реализација на овие слободни зони, општината постави 10 Wi-Fi уреди за интернет конекција и два рутери. Користењето на бесплатниот интернет во слободните интернет зони е многу едноставно. Потребно е граѓаните од својот мобилен телефон или лаптоп да ја изберат мрежата Општина Струмица 1 или Општина Струмица 2 и да ја отворат општинската веб страна www.strumica.gov.mk. Во реализацијата на оваа фаза од овој општински проект се приклучи кабелскиот оператор Телекабел, кој бесплатно обезбеди интернет за општинските слободни интернет зони. Како градоначалник на општина Струмица, јавно се заблагодарувам на оваа компанија за општествено одговорното однесување и за севкупната поддршка при имплементација на проектот. Се надевам дека и другите ќе се приклучат. Крајна цел на проектот Струмица Free Wireless City е во Струмица да се создаде огромна јавна површина, покриена со бесплатен интернет, која ќе им овозможува на сите граѓани на општина Струмица бесплатно да ги користат општинските електронски услуги и сервиси, но и да имаат можност бесплатно да бидат поврзани на глобалната мрежа. Ги информирам граѓаните и дека втората фаза од овој проект ќе започне во месец октомври, кога планираме да создадеме нови простори покриени со бесплатен интернет. Нашите планови се во сите општински институции и на повеќе јавни места граѓаните да ги забележат информативните табли со знакот за слободна интернет зона, но исто така очекуваме предлози од страна на граѓаните, пред се од младите, да создадеме слободни интернет зони спрема нивните потреби и барања. Нека им е со среќа на сите оние кои што сакаат да сурфираат на интернет и кои што имаат намера да користат бесплатен интернет во Струмица. Благодарам.